Очекуваме дека овој пат јавното обвинителство мора да спроведе темелна, независна и професионална истрага која ќе ги опфати сите инволвирани лица кои треба да сносат одговорност. Единствен начин на кој може да се постигне нешто вакво, да се убеди јавноста дека на вистина овој пат е спроведена темелна и професионална истрага, е доколку јавното обвинителство комуницира транспарентно и отчетно со јавноста. Дека е потребна ревизија на правната регулатива, но не сме, наредното барање наше е токму тоа дека ревизијата на правната регулатива не смее под никако да се подразбере дека значи амнестирање на сите оние кои досега работеле спротивно на правилата и процедурите кои што веќе постојат во самата таа правна рамка. Имено и досега правната регулатива обезбедувала одредени правила и процедури кои што институциите, правните субјекти требале да ги почитуваат при реализација на своите обврски. Ние сметаме дека е потребно темелна и теренска проверка на објектите и на дејностите кои што се организираат и очекуваме дека ќе се идентификува реалната неусогласеност, не само формалната неусогласеност.